лицето што врши работи од јавен интерес не сме да ја злоупотреби својата положба за остварување на корист. Тоа значи се отвара по собствена иницијатива овој предмет по добиените сознанија од медиумите во Република Северна Македонија, дека Општина Струга се поднови со 4 автомобили, вкупната вредност на набавката е 114.000 евра, за набавка на возилата Audi A6 во вредност од 67.000 евра, кој ќе го вози, односно веќе го вози градоначалникот на Општина Струга, Рами Смерко, предмет што е ист по природа и се однесува на председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски.